Тимовиот медицински лица, негователи и социјални работници ќе посетат 80 стари и изнемуштени лица во руралните населби на подрачјето на Крива Паланка во рамки на проектот «Грижа на стари и социјално изолирани лица во рурални населби», кој ќе започне со реализација од 1 септември. Проектот е во рамки на програмата «Обштинско корисна работа на локалната самоуправа», финансиски подржан од UNDP програмата за развој на Обединетите нации, а во соработка со Црвениот крст, Агенцијата за вработување на Република Македонија и Министерството за труд и социјална политика. Имплементација на проектот за општинско корисна работа, во кој проект се вклучени преку UNDP, значи финансиране од UNDP и општина Крива Паланка. Вклучени се Црвен крст, Министерство за труд и социјална политика и Агенцијата за вработување. Овој проект опфаќа значи посета на стари и изнемоштени лица во селските средини и се формираат значи тимови. Тимовите се составени од лица кои прво се бараат лица, значи доктори, медицински сестри, негователи, фармацеути и социјални работници кои ќе имаат задача да посетат 80 стари и изнемоштени лица во селските средини. Тие се поделени на групи, односно на тимови, тимовите се составени по двајца. Тимовите ќе им излезат во присрет на старите и изнемоштени лица со здравствени прегледи и услуги при набавка на храна и лекови. Тие ќе имат задача значи, да ги посетат оние стари и изнемоштени лица, да им направат мерење на притисок, на значи, шекер во крвта и слични работи, некоја ситна услуга доколку треба. Впрочем, просто речено да ги посетат оние стари изнемоштени лица, да ја видат нивната здравствена состојба, да не осетат дека се заборавени. Одговорните со повик до невработените лица од бараните профили да се пријават на јавниот оглас на Агенцијата за вработување за ангажирање во општинско корисна работа. Јас ќе ги охрабрам и ќе ги повикам сите оние од овие профили кои, како што кажав, лекари, медицински сестри, фармацеути, социјални работници, да се пријават во центарот за Агенцијата за вработување. Истите ќе бидат селектирани, ќе бидат разгледани нивните пријави и ќе бидат одлучени кои на кое место и на кој терен ќе ги посетат. Проектот ќе започне да се имплементира од 1 септември, а ќе трае до март следната година.